да одморам малку што се вели, да здивнам и пред се да го видам хоризонтот искаен во колоритната убавина на планинската горостасна убавица Мокра планина. Кога и да застанев, секогаш во очи ми паѓаше патоказот Локвица, кој се наоѓа во непосредна близина на пештерата Пешна, а тој патоказ на кој пишуваше Локвица, постојано ме копкаше еден ден да дојдам и во ова село да се видам со локвичани, да си помоабетам, да ги надополнам моите сознанија за ова убаво живописно населено место, вгнездено во југозападните падини на Мокра планина. Ете како што вели, народот дојде и тој ден. Дојдов и во село Локвица. Денот беше убав, сончев, токму за патување. Во селото и овој пат дојдов рано, но не со моето возило, стариот руски джип Камазот, кој речиси 20 и кусор години ми е верен сопатник, овој пат го оставив малку што се вели некој ден и тој да одмори, да се среди малку, да се подготви за новите патешествија кои го чекаат, туку со автобус, и тоа не по вообичаената патна траса која претходно ја поминував, туку преку патната маршрута Скопје, Тетово, Гостивар, Стража, Кичево, Македонски Брод до Локвица. Овој пат мои домајкини во вистинска смисла на зборот беа речиси сите локвичани кои во Локвица доаѓаа од сите страни. Може би се прашувате што бараа локвичани толку да доаѓаат во нивното родно село. Веднаш ќе ви ја кажам причината. Оваа година во селото Локвица се одржуваат 11 поречки средби во организација на единицата на локалната самоуправа општина Македонски Брод и Сдруженијето на граѓани поречки средби од Скопје. Навистина атарот на селото беше препун со народ, но не само од локвичани, туку и од мештаните од другите 53 поречки села, а гости во Локвица имаше и од други населени места ширум во Македонија. Гледката која ја имав пред моите очи, верувајте ми, драги мои, не може речиси со ништо да се опише во вистинска смисла на зборот, но за да се опише, човек треба да биде тука, да го види тоа со своји очи, како што велат моите домајкини локвичани. Неколку километарската врвулица од луѓе се движеше во правец на Локвица, кон селото, кон црковниот двор, кон Српската црква Свети Димитрија. И по речиси не пол час одење пешки, стасав село. Малку чудно ми беше. Си велев во себе, од каде се луѓево, колку народ има. Не е празник денеска, но како празник да е. Но додека размислував и одев кон сред селото, за миг мојата мисла ја отрна еден глас кој доаѓаше спроти мене, кој ми велеше: добре дојде, каде си што те нема? Долго те чекаме, ме поздрави Милан Рунчески. Како што се вели, за кратко време си се прикажавме, кои сме, што сме, зошто сум дојден, од кај сум, си го почнавме муабетот надолго и на широко за селото Локвица, за неговото постоење, за неговите селани, за историјатот на селото, за маките кои ги поминале селаниве од ова село, како во далечното минато, така и до денеска. Ова село, порано, до 60-тите години, имаше околу 250 домаќинства, или во жители имаше некаде околу 1700 нешто. Се занимава исклучиво со земјоделие и сточарство. Крупна стока имаше 2-3000 грба, ситна стока 2-13.000 и со тоа изистира. И одеа насрана во село по работа, пешалеа пари така, по тоа живеа. После 60-тите години нагло се оселија така. Сега сме прилично намалени. Уште имате околу 70 луѓе живееме, што живееме постојано тука, или некаде околу 75 куќи се живи, што чурата жаците. Од јужна страна е Крапа, а од ова страна Девич, од ке западна страна. Мислам, така, од ке запад.
Каква е комуникацијата денеска? Имате ли телефони, имате ли пат, имате амбуланта, продавница, доаѓа лекар, не иди? За пат имаме асфалтен добијано уште пред 16 години. Вода имаме така исто. Некаде сме и трета година вода доведена во село. Телефон имаме. Сите струја имаме, мисля, че е добра. Све имаме, ама луѓе немаме. Многу намалевне луѓето. Право речено дека тие младешки мои лично години немаше повесело село, немаше повесел народ, немаше поубаво за тоа време поради тоа што сите живееа еднакво. Чувавме сите стока, чувавме сите оравне, тутун садевне. Славите беа огромни. Пред дојдеа чинеа по 3-4 рада тапани, па гајде, едно и друго се збираме таму, имаме ливада кај гробиштата. Тоа 3 дена, Велиден 3 дена, Божик, па Дубовден 2-3 дена и така. Многу весело се живееше. Многу весело претерано. Тоа се беше дока 60-те години. После кога забегаа луѓето, после оселија, гасна малку и веселбата. Овдека учеа 450 ученици. Само дома овоќе го? Не, тие беа од селото Вириде, од Срешнио и од Крапа. Учениците тука учеа до 8 оделение. Кога патувам овде по речијата, Да. сите луѓе кои што се не само од Локвица, туку од Крапа, па и од Долни, Горни манастири од Белица, вела дека животот на овој дел на поречијата зависеше од за другата пешна. Тачно беше така. За другата пешна беше дадено од страна на Министерството за земјоделие тогашно да кажуваат луѓето дека добро било све. Му се купуеше во дома све, производство сега баш овие денови, дока ми Тројанов, земавне од Пореч околу 350 тони само костен. И тоа беше голема работа што го земавне од село, од дома, од Сресело. Така работеше за другата многу во 95 година. Во муабетот ни се придружи и Спаса Ѓорѓиовски, кој иако селото го напустил пред речиси 40 на години, за себе вели дека редовно доаѓа в село, дека се ја чува куќата и дека за 3 години, ако даде Господ, ќе си дојде в село, мирно да си ги живее пензионерските денови. На вода да помниш? Да. Добро живеен си ми? Добар сум. Малце се присетуваш на младоста која имаше порана? Кога бев помлад, со кофи носење вода, сега на чешми. Так, од која фамилија си дојде од Локвица? Ѓорѓиовски. Ѓорѓиовци, ја? Ѓорѓиовци. И кога последен пат си дошол во село, доаѓаш често пати? Па доаѓам, последен пат бев во јуни. Така? Имав потреба да дојдам така. Така. И сега пак по. Сега кај живееш овде или си таму во? Сега су во Скопје, Така. таму, Илинде на село. Инаку одека на брат. Така. Фамилијата е, братовчет имам така. Така. Имото го чуваш или вие? Го чуваме. Така. Го чуваме. Меѓутоа да има услови за откуп, би се земјата работела плодна Така. земја, корисна земја. Ако се организира откупите, може да се живее и да се постане во Така. селото. Така. Да ми кажеш, релативно си млад човек, околу 50 години, така. 57. Може вака да ми кажеш како беше животот? Кога беше на 20-30 години? Па животот беше многу убав. Одев школа, одека завршив и школа. Локвица, работев в комерцијата. Што те влечи вака да речеме, еве таму си скоро 30 години, што те влечи да се враќаш да доаѓаш овдека? Па сепак сум се родил тука, се подсетувам на младешките години кога било живо селото, младите имало по 6-7 пара музика овдека за празниците, за Божик, за Великден, за
Пантелемо и Митровден, овде е селска слава се и Пантелемо и Митровден. По шествено пара музика имало и нова живост, младост од селата доаѓале и од Крапа, од Срешни, од Локвица, од Девич, од другите села тамо Манастирец, доаѓале на слава тука, така весело било. Има овде секоја вечер имаме корзо од Полоница до Бунарите. Рече дека имало корзо. Да. Кога ќе поминиш по патов овде вака навечер. Што се велиш вака? Вриеше од млади момби, од вечери. Некогаш беше, сега нема ништо. Сум Стојан Филиповски, роден сум во село Локвица, каде што се најдувате и вие сега. Јас сум пензионер и сега пензионерските денови и години сакам да ги поминам претежно во селото Локвица, каде што сум се родил, се разбира. 2005 година се вратив, направив куќа, мада поседувам и стара куќа, направив нова. И така, задоволство ми беше што се вратив, селото е убаво, се најдува на една висина од 850 метра на морска висина, баш е пријатно за живење. Има и услови за добар развој, вода на времето е донесена, најдека преди 20 на години. Пат е направено, обновени се некои работи тука, да речам, црквата е обновена, направена е, куќи се доста обновија. Се надеваме дека ќе се повраќаат луѓето, гледаат дека нешто мрда веќе во селото се почина да се развиват и така. Им треба помош, се разбира, од нашата заедница, да речам, од друштвото, да се нешто помогне, да им се помогне на луѓето. Поседуваат и земјичка, меѓутоа не располагаат, како што кажа и претходниот, со механизација, пасивен крај, без работа се, тие што се останатите. Преживуваат со некои пензички, па нешто собираат плодови, нешто лекови, да речам, растенија за лекови, односно и така. Ова да ми кажеш, рече дека овдека си во селово, што вака поработуваш во овие сега? Видите, во овие години ја по природа сум малце така пргав, да речам, и постојано сум во движење. Или се движам негде во природа, да речам, или работам нешто, средувам куќичката, пошто направив нова куќа пред 3 години, да речам. Рече дека на имото што му направи? Го чуваш, го Имотот поработуваш? стоит нашиот, целиот Така. имот го чуваме, нема продаено ништо, да речам, без обзир што ние имавме и Дебреште, јас бев, да речам, се школува во Ропотово, таму имав нисто куќа, таму расчистивме, меѓутоа овде го одржаваме. Го одржаваме стоит, мислам, не го работиме, меѓутоа нешто чепркаме по нешто така. Се занимавам околу куќата, дрвцина си садам, средувам околу куќичката и така. Од кога ќе заврши денот, Да. каде вака вие постате луѓе се собирате, што се вака муабетите што се викат? Видите што имаме останато се уште некој така, да речам, па се собираме заедно, јас идам кај Ристе, навечер поседуваме некојаш не во продавницата, имаме приватна продавница, пошто сега знаете како што веќе државни нема. Се собира тамо навечер, карти играат луѓето, си подпивнуваат, си подпевнуваат некој си се подкаруваат, некој си кажуваат маките. Стварно интересно е. Интересно се подсетувам на времето од некоја што е било, да речам, овде било многу весело. Као што и претходно кажа, село со околу 250 куќи, сигурно 1500-1700 жители. Било весело, се сеќам на времето, моите генерации, па и по мене, имаше нејде околу 120 до 150 само девојчиња. Така речено една иста генерација, и машки. Секојаш биле нејде преку 200, да речем, омладина. Тоа било, мислам, стварно живо село, едно од поголемите, појаките села во Поречието. Скоро во регионот можда и најголемо, да речем после Пласница. Најголемо село е во Поречието. Секојаш било живо, весело, луѓето биле весели, разговарале, се смееле. Све било убаво, оделе работеле во полето, се враќале со песни. Сега се тмурни малце, тажно е, нема луѓе, изотидоа, старите умираат и чезнуваат полека. Ги снемува веќе. Па се навраќаме, рачунаме дека ќе го одржиме селото некако, ќе се трудиме да го одржиме. Вашето размислување за оние млади луѓе, чинам дека ќе се согласиме заедничи дека скоро 80%, па ако не и повеќе, сте сите по потекло од село. А живееме во градовите во Македонија. Дали е добро да се вратат дома, онаму каде што потекнуваат, да ги отворат огништата? Знаете што, јас дури и за младите кои што се останати без работа, а живеат во градот, отише на било кој начин по работа, по среќата да ја најдат. А сега се унесреќени ако осеќаат. Среќата секога се бара, треба да ја најдат тука, да се вратат, да работат
имаат земја, поседуваат и друго, ќе се снајдат некако. Знаете што, не можеме да чекаме ние само на помош на државата и нова. Таа треба да не помогне, треба да не организира. Меѓутоа треба да се трудат, да работат. Ние еве постари сега, да речем, јас сум 67 години веќе. Не ми е тишко да работам. И денеска ќе купам ако треба. Мада немам потреба, можда ете, пензичка имам солидна, вамо таму, меѓутоа треба да работат. Има тука работа, може да се живе, верујте ми. Јас мислам, знам на времето како сме работели. По 100.000 корења туту сме работели. 8 деца сме ние. Сите сме, да речем, во Скопје се во моментов. 3 веќе се вративме тука, јас сум тука и 2 сестри. Куќи направивме, нови куќи направивме и се вративме. Дел од мојата генерација, да речем, се навраќаат, доваѓаат, посетуваат, меѓутоа многу малце можат да го сторат тоа, да направат нешто, да згрижат, им е скапо веќе, зависи кој како може во моментов, да речем. Мада сите сака да дојдат. И доаѓаат кога има празници, речеме Петков ден, летен тука доаѓаат или за Митров ден и така, се собираат доста. И стално го посетуваат целото, не се откажуваат луѓето, да се разбериме, ево денеска да му речите дај ми ја куќа, ако сами стоат, никој нема да ја даде. Тоа е вистина, да. Сака да го одржа, сака да се одржи селото и доаѓаат, идат, како да не. Жал ми е за тие времиња, меѓутоа тоа ние сме биле големо друштво тога. Да речам, игравне фудбал на времето, одевне во Брод на надпревари, па бевне но село од најаките. Што туку моите домајќини Милан, Спас и Стојан почнаа да ми ги раскажуваат многуте приказни за нивното родно село Локвица, околу нас се собраа и други мештани од ова село кои налик на она што претходно ми го кажаа Милан, Спас и Стојан, и тие ми велеа редно е да си дојдеш и ти дома. Ајде со нас, наши сме, како наш да сапиме, како домароден да си во селово, да одиме во црквава, таму се сите адети да ги направиме, како што било од памтивека, па се до ден денешен, ама се да снимиш, се да бележиш, да се види, да видат сите кои сме, што сме, од кај сме и да види цел свет какви домаќини сме, како по старо време, така и до ден денешен кај нас овде во Локвица. Почитувани пријатели и драги гости, дами и господа, добро не дојдовте на 11-тиот поречки Панаѓур на културата, 11-ти поречки културни средби овде во Порече, во село Локвица. Ви посакувам пријатно дружење и убаво расположение. Што треба да направиме сега? Имате ли за себе? Почитувани поречани и поречанки, почитувани локвичани и локвичани, дозволете ми во името на извршниот одбор на Сдруженијето на граѓани поречки средби од Скопје да го поздравам градоначалникот на
општина Македонски Брод, господинот Милосим Војнески, кој заедно со него оваа година ја започнуваме втората декада на одржување на поречки средби, 11-та поред. Првата ја започнавме во Пешна, а сега точно во селото Локвица. Истовремено, во името на извршниот одбор, дозволете ми да ги поздравам сите представници кои што се од Матицата на македонски иселеници, заедно со господинот Иван Петровски Џо, кој што е ваш сограѓанин, ваш представувач и наш представувач на поречаните не само во Македонија, туку и надвор од Македонија. Истовремено, во името на извршниот одбор им се заблагодарувам на сите селани кои што се од селото Локвица, кои што вклучија максимални напори да оваа поречки средби се одржат токму овдека. Голема благодарност до сите луѓе кои што дојдоа надвор од Порече, се љубители на поречието од соседните градови Прилеп, Скопје, Тетово, Гостивар и така натака. Се надевам дека ова 11-та поречка културна средба ќе биде потик и потрек за понатамошно запознавање на поречието и поречкиот крај. Почитувани поречани, драги гости, добре дојдовте на 11-тите поред поречки средби во село Локвица, општина Македонски Брод. Најпрво сите присутни сакам да ве поздравам во моје име и во име на Советот на општина Македонски Брод, а на сите гости да им посакам пријатен престој во село Локвица. Најпрво сакам да се заблагодарам за несебичното жртвување на местната заедница од село Локвица и сите жители кои живеат овде за организација на овие средби, а исто така се заблагодарувам на Сдруженијето Поречки средби на чело со председателот Борко Симовски, кој имаме одлична соработка и за прв пат овие средби со моето доаѓање ги организиравме пред 11 години, успешно продолжуваме да ги организираме, се надевам и натака заедно ќе ги организираме и ќе овозможуваме нашите гости и нашите поречани секогаш да дојдат во нашиот крај. Уште првите средби кога ги организиравме, нашата цел беше иселеното Порече, секогаш кажувам, 63-та година во нашата општина живееле 24.000 жители, сега живеат 8.000 жители, да им овозможиме на нашите деца кои се ширум нашата Република Македонија и надвор од нашата држава, барем еден ден во годината да дојдат во своето Порече, во различни места, да ги видат убавините, каде живееле нивните предци, а со нив да дојдат и нови гости, наши пријатели, исто така да ги видат нашите убавини. Нашата цел за сега е успешна, бидејќи со секое доаѓање на сите овие средби јас ги промовирав плацевите кои ги продаваме во нашата општина. За ваше знаење, до сега имаме продадено 310 плацеви, 300 нови жители од целата наша Република Македонија. Продолжуваме и понатака да урбанизираме, се со цел поголем број луѓе, граѓани од целата наша држава да доаѓаат во нашата општина, заедно да ја развиваме општината и сите на свој начин да помагаат. За ова село сакам да кажам дека во далечната 60-та година броело околу 1400 жители, а сега за жал помалце од 100 жители. Меѓутоа, со нашата идеја почнаа да ги обновуваат старите куќи, да се градат и нови куќи, така да барем за пензионерските данови нашите пријатели да си дојдат тука, пензионерските данови да си ги поминуваат во мир и спокој. Посакувам овие средби да продолжат понатака, да траат долго и на сите ви посакувам пријатен престој, убаво да си поминете, убава забава, а ние ќе се потрудиме заедно со Сдруженијето, со војската, со сите присутни кои се тука, да ви пригодиме убав ден и убаво да си поминете.
Го поканувам господинот Зоран Костовски, Мариово продукција, да пристапи и во знак на соработка со Сдруженијето на граѓани Поречки средби да врачи колекција од снимените материјали последните 4 години во продукција Мариово продукција. Повелете господине Зоран, повелете председателе на Сдруженијето Поречки средби Борко Симовски да ги примите сетот од снимени материјали. Се гордеам што овдека сум денеска во Локвица, во Поречијето и да бидам искрен, заедно со продукцијата Мариово филм, немаше да ги снимиме овие материјали, немаше да направиме документарни филмови и да ги емитуваме во националните телевизии во Република Македонија и во регионалните, ако не беше помошта на Сдруженијето Поречки средби, кои што со они сум овдека точно пред 3 години, започнувајќи од самото до ден денешен, а исто така овие документарни филмови немаше да бидат направени без помош на општината Македонски Брод, предводена од градоначалникот Милочин Војнески. Еве имам таа чест на председателот на Сдруженијето на Поречки средби Борко Симовски да му ги дадам овие DVD материјали, целата историја на убавините на Порече. Го поканувам господин градоначалникот Милосин Војнески да пристапи на подиумот и да го прими сетот архивски материјали. Повелете. Повелете, господин Грецоличе. И уште да додадам дека продолжуваме, остануваме овдека во Поречијата, да поминиме сите 53 села убави поречки во Македонија, да видиме сите живописни краишта во Македонија, да оставиме на поколенијата наши македонски кои што овде живеат, да видат дека овој убав крај живеел, живее и ќе живее. Благодарам уште еднаш. Аплауз ве молам, аплауз да ги поздравиме нашите најмлади учесници на овај денешен наш манифестација убава. Мештаните од селото Локвица ми раскажаа многу други приказни за минатото на нивниот роден крај, преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, а вам, драги мои, дел од непокорливата драгоцена слика за селото Локвица низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва, историски аргументи за ова село ги оставам меѓу помладите локвичани, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, со надежда дека ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги истите од неправедната прав на заборавот.